Што е погрешно? Суштински е погрешно да очекуваме дека нашите упокоени имаат потреба од јадење и од пиење. А згора на тоа и се остава храна, се остава пиење на гробовите. Тоа е едно искривено сваќање на реалноста на Царството Небесно. Царството Небесно не е ниту јадење, ниту пиење. Во Царството Небесно на нашите упокоени ништо не им недостасува, заради тоа што Царството Божјо е радост во гледањето на лицето Божјо, пребивање во славата Божја, заедничарење или учество во љубовта Божја, учество во животот. Така што, еве, тоа е воедно апел до сите наши верни чеда на црквата православна, да ја продолжат традицијата на нашите православни предци, да се подготви храна, но да не се носи на гробовите. Апсолутно, на гробот, освен пченицата, која што е символ на воскресението, и виното, што е единственото нешто што е потребно за оној чин молитвен, кој што го прави свештеникот на црквата, ништо друго, сето друго е вишок. Тоа им е потребно на оние што се гладни, на оние што се жедни. И еве, тоа е воедно апел. Ако сакате онаа храна која што сте ја подготвиле од љубов кон нашите покојни, да заврши таму каде што треба, еве, постои Елеуса фондација која што на одредено место секојдневно ги храни гладните и жедните, или едноставно земете ја таа храна и однесете ја кај оние луѓе за кои што знаете дека има потреба. Местото не е на гробовите. Ако веќе се собираме на гробовите, таму треба да се помолиме и да му заблагодариме на Бог и со љубов да се сеќаваме на нашите упокоени. Се друго е излишно и, како да кажам, на некој начин ја срамиме нашата вера заради тоа што се потпираме, се уште се надеваме на некој материјален облик и начин на постоење, што е недолично за достоинството на христијаните.